Досега во Македонија се откупиле 100.000 јагниња по цена од 280 денари за килограм. Според министерот за земјоделство, сега бил шпицот на откупот и се очекува истиот да продолжи со сегашната динамика. Трипуновски потенцираше дека на одгледувачите на овци им биле исплатени сите субвенции по грло до 2025-та, односно државата исплатила над 1 милијарда денари. Со ова практично го затвараме комплетно исплатата кон оваа сточарска гранка. Реализацијата на сите плаќања по однос на овчарството, мислам дека ќе биде доволен стимул за тековната 26-та година да имаме повеќе задржани женски јагниња, односно зголемување на бројната состојба на овците во Македонија. Министерот истакна дека за 2026 и 2027 ќе добијат субвенции и оние земјоделци кои што се под прагот за предвидената мерка за субвенционирање, сѐ со цел во овој период да се прилагодат земјоделците и да ги постигнат бараните квоти. Нема никој да биде исклучен од процесот на земање субвенции. Во тековната програма за 26-та година има посебна мерка која што ќе ги опфати сите овие мали земјоделци кои што се под праговите кои што ги имаме ставено во програмата за 26-та година. Исто така, ваква мерка ќе постои и во тековната 27-ма година, престојната, со цел во овие две години заедно со сточарите да помогнеме да ги постигнеме тие минимални прагови. Одгледувачите на овци истакнаа дека со исплата на овие субвенции и цената која што се постигна годинава позитивно ќе се делува на сточниот фонд. Исплата на овие субвенции, верувам дека ќе ги помагна многу сточарите и верувам дека и идните, другите години ќе се исплатат на време и да само тоа може да го расте бројката и стимулациите други, на пример, да го вратиме женското јагне да има исплата за приплод. Со цената е добро, задоволни годинава сме со цената, имаше и за поголемо јагне, пласман. Цените 280 денари беа на терен, и до 40 кила јагнина одеа. На средбата се разговараше и за останатите проблеми кои што ги имаат сточарите, сѐ со цел поддршка на оваа гранка и зголемување на сточниот фонд на ниво на држава.